На денот кога ноќта беше претворена во светлост и комета заталкана ја осветли Битола моја, мисла моја доби промисла дека животот е прекраток и дека денот денешен има име. Името му е Турција и Сирија. Апатија без анестезија пишти на сите страни. Ампутирани се љубов и радост, како дел од човештвото за навек. Рев над урнатините, болка под руините, ад на земјата. Умира и она најнеранливото. Градовите вријат, солзите лица мрачни мијат. Во куќи разурнати, деца крвјосани спијат. Мириса на смрт. Жеже воздухот, се дави во прашината црна. Но има утеха, и кај што има хаос, ќе се издигне сѐ повторно и одново, бидејќи нема живот без смрт, крв, пот и тага. Градовите кои повеќе не се, повторно ќе бидат.